Qobi ti në aprill, a ku bimëll edhe në bilion evra? Iako shuva ne e vistinsko të prashenje, prashenje të vistinsko kjo dobijeme së odgovoro, to je së rešavanje në ovaja ideja ili imaginacija naša, šo ako nije, znači jas ili ti, ili evo, kje te zemam tebe, bimëll edhe në milion, edhe në bilion, izvini, sega da troši. Колку то би било многу добро во животов твој, кога ти би имал 1 билион евра и можеш да ги трошиш како шо сакаш и шо сакаш. Ооо... Стартуваш, купиш, значи, ојш во Ферари, му икаш ова Мурчелаго едно, ако му ито, иако шо трајала Мурчинери, ти Мурчелаго Ферари да ти направят, му икаш едно Мурчелаго Ферари, 5 милиони евра, ево бурда. Едно куќа ваму, едно ова, едно таму, одам, шетам, водам, први на Амстердам шетам, па после Америка, па Индија, па Пакистан, па нека донам на Тибет одам, секаде, значи секаде во цел свет, Јапонија, шетам, пијам, јадам, се дрогирам, све курви, све шо ке ти посака душата праиш во, не знам, временски период, да речеме, ке земе една година, да речеме една година, значи активно живот, трошиш пари. Значи, парта ни праш, трошиш, преубо све материјални ве добра ги задоволиш крај. Разбираш? Идет моментов, кога материјални ве добра, веќе тебе не ти носет сатисфакција. И шо прештоаш? Значи, ти имаш уште 900 милиони евра. Си вика, сега шо? Сега шо? И тогаш, во тој момент, почвиш да се спознаваш сами од себе си и да видиш кои ти се вистинските цели и амбиции во твојот живот. Кога ти се скрши таја бариера, дека париве не се усвари врвов на животот, кога го бараш после одговорот во тебе, шо сега да направам, значи, каков бизнес да направам, шо да направам сега, шо мене ќе ми носи задоволство, значи сега од... Че ти имаш 900 билиони евра, ема отвориш продавница за нешто, за Nike и да речеш, ева Nike продавница моја. Не е тоа во живот, не е да ти веќе имаш 900 билиони евра за пари, не работиш. Туку правиш нешто што би сакал да правиш од секогаш, али тогаш излега на површина заради тоа што тебе ти се крши материјални ве добра, не ти е веќе материјално во тебе приоритет, туку тебе материјално во тие веќе, она му замината, значи си ситуиран за секогаш. Твоите деца, твоите внуци, све е ситуирано за секогаш. Екзистенционално не го разговарам, че имаш жадење, 900 милиони евра имаш. Шо ке ти дојде идеја? Дека ти треба тоа да го направиш. Многу треба да се спознаеш за таа идеја, да ја дознаеш вистински шо сакаш. Многу цела милионери, свајќе дека не е успехов во нивнава, да речеме, ситуираност во материјали, многу се... Многу нивниве бизнеси ги претворат во помагање на светов. Се ти како ќе поможиш на светов со 900 милиони? Сигурно нема се одлучиш сите ги дам во добротворни цели, тоа тоа пак е работа 9 to 5. Не, нормално. Туку ќе најдеш што ти е тебе пасија во животот тогаш. Разбираш? Значи, кога ќе ти се сите материјални добра среден, ти ќе најдеш што ти е пасија во животот. И тоа ќе го правиш? Не за пари, туку за кеф. Туку заради тоа што тоа е твојава животна мисија. Разбирате? Значи сега малце го вртиме обратно прашањево и го поставуваме вака. Дали ти би се согласил, тебе што ти зборувам, значи ако не знаеш на кого му зборувам, тебе ти зборувам. Дали ти би се согласил да ти ја пресечам јас раката тебе до овде вака и да ти дам 1 билион, мислам, ево јас немам 1 билион, али некој богаташ да ти даде 1 билион евра и да ти ја пресече раката. Мислам ти, имат хардкор од вас, нормално, јас сум хардкор. Пред две година ме прашаш, за ова ти ја даваме рака. Ова ќе го проформулираме прашање. Дали ти би се согласил двете раце да ти се пресече за билион евра? Сега не, а? Не ке можеш да чепниш. Некоја не ке можеш вака да ја заиграш, не ке можеш ништо да направиш во животот, не ке можеш да возиш кола, не ке можеш ништо во животот да правиш, ама имаш 1 билион. И сеја прашање од вака, значи го враќаме назад. Автоматски со тоа што не се слагаш да ти ги пресечам двете раце. Автоматски ти поседуваш
богатство на тебе од 1 билион евра. Разбираш? Че ти имаш 1 билион евра. Да не правиме муве да го тиричам очи да ти ги стам. Да не правиме муве да тиричам куре да ти го пресечам. Ха! За курето вате 300 милиони евра, 400 ката милиарди евра, е. Значи ти сега во овој момент вредиш 400 ката милиарди евра. Ги оставаш тие материјални добра што општеството ти наметува дека ти си среќен, не си среќен. Зашто ево претходно веќе ги направи сите работи, значи појде во цел свет, ги купи сите коли, ти теквит. Иако ова е дел од нашата имагинација, значи ти веќе го направи тоа. Значи го направи тоа, не можеш да се кажеш купиш едно Ферари, купиш едно Ферари, толку. Толку, разбираш, толку немаат појке, толку. Едно Ферари, две, три, четири, веќе после четвртото материјалното се разбива. И ти како билионер, што кошта 300 билиарди и појке, треба сега во овој момент да се запрашаш која е твоја животна цел и дали ти си среќен или ќе си среќен со ова сега моментално што го работиш, са пари, освен ако не си нормално, ако немаш леп или ако немаш покрив, што веќе ти си влезен во барабанов, мора да работиш, мора да на некој начин да го правиш тоа што сега го правиш заради тоа што ќе умриш за јадење. Во ред, тоа не го земам за обзир, али многу од вас, значи многу од вас живеат ко крало и уште не знае, значи живеат ко крало, имат превоз, имат за спиење, имат за јадење, ништо да не платено. Чист пример, разбираш? И што кажуваш тоа сега? Што кажуваш се тоа? Ајде направи назад се на цел муа. Значи што би направил ти со 1 билион евра? Заради тоа што сега во овај момент ти вредиш преку 300 билиони евра. Разбираш? Е, тоа е работа цела. Тоа е цела работа. Значи само спознавање на твоите квалитети, само спознавање на твоите како да кажам, мани, само спознавање на се што се вика ти, ако се викаш Петко, ако се викаш Филип, Трајко, Јован, Мартина, таму не знам, Виктор ако се викаш. Значи се тоа што се викат Виктор си ти, кога го спознаеш нештото и кога сватиш што ти е тебе целта. Овој канал во иднина ќе се фокусираме на ваков вид на видеа. Ќе имат видеа од типот на како да најлесно да избегаш од депресија, како да не си анксиозен, како да, мислам, овие се почетниве работи, како да се спознаеш првично, како да медитираш, како да изведиш некои техники што ќе ти поможе да го откриеш своето тело, да не се срамиш од своето тело едноставно. Подсетуваме на некои поадвансни теми, значи преме што е љубов, што е Господ, значи тоа е многу мене ми е кеф, едва и чекам да стигнам до таму да разговараме за Господ. А после ќе разговараме, мислам, немој да мислите вие што сте атеисти дека ќе разговараме за Господ како ова е Господ, а ти не си Господ. Разбираш? Значи вие што сте атеисти, многу од вас, јас сум биден 5 години атеист од мојот живот и многу знам вие атеисти како размислувате. Али ќе пробаме со ваков вид на видеа да го разбиеме тоа и да се качиме еден левел погоре од тоа. Разбирате? Значи има левел погоре од све. Така да, значи, ако немате субскрајб на тоа, сега ви е правиот момент за субскрајб. Ова е, мислам, прво видео кај што вака, директно ви кажувам за вас што сакате да научите нешто појке од живота, не за глупости. Правиме муабет, тие што сакате да научите нешто во живото, појке за живото, ваш, значи за вашиот живот, како да се спознаете самите себе си и како да ги разбиете овие бариери на вреднување на луѓето според материјалната нивна состојба или според нивно десување во животот, според нивниот фейкизам во животот. Овој канал е правиот избор за сето тоа.Ително и ќе ве иницирам, значи ќе ве мотивирам за да читате малце појке и со самото тоа автоматски и ќе се спознавате, ќе се збогатвите како луѓе. Али не е читање романи, туку читање книги што се конкретни за наше постоење како луѓе, како материја една што тече, што е совршена и што ако бараш само мани, само тоа ќе најдеш мани. А ако не бараш мани, ако мислиш дека нема мани, не ако мислиш тоа, ако сватиш и ако знаеш и ако прифатиш дека нема мани, тоаш ти си на 300 билиони, на 400 каталиони вреден и тоа треба да го искористиш.
Толкова.